Верица Стоиловска од Виница е една од малкуте жени претприемачи во регионот, која дипломата и магистратурата од Факултетот за дизајн на мебел веќе десетина години ја потврдува на дело со сопствен дизајн на кујни и комоди и цели 6 години го надградува името ми Масто инженеринг. Од обична работилница до отварање на производствен погон и готова понуда за редовните клиенти. Личната инвестиција, максималниот труд, пожртвуваноста се движечка сила во реализацијата на бизнис идејата. Но на самиот старт пред неколку години иницијална каписла беше и грантот за самовработување преку Агенцијата за вработување. Во времето кога оформувавме фирмата, имаше грант за самовработување, помогнато од Владата на Република Македонија. Инаку, ние сме по мерката за самовработување со веќе постоечки бизнис. Значи, ние веќе имавме нешто вложено средства и нешто имавме искуство во тој дел со производството на мебел и така да ние влеговме во таа мерка и со помош на тој грант ние веќе со тек на годините успешно почнавме да го работиме моментално сегашниот бизнис. Од 2007 до 2015 година во Виница, мерките, програмите, услугите и проектите кои водат до директно вработување аплицирале 960 лица. Договор потпишале 582 лица, а 357 лица се со статус на вработени. Или сума сумарум, во овој период од 8 години преку сите програми, мерки и проекти, директни вработувања во Виница оствариле 651 лице. Втората група на мерки, кои исто така водат до директни вработувања, се двата проекти Македонија вработува, односно вработување на млади лица до 29 годишна возраст со ослободување од придонеси, каде 62 фирми доставиле барање за вработување на 175 невработени лица, односно вработиле 175 лица. Проектот Македонија вработува, односно законот од 2015 со ослободување од придонеси и персонален данок, аплицирале 89 фирми, односно правни субјекти, за вработување на 119 лица. Според Христовски, вкупно 243 невработени лица од Виничко учествувале во мерките, програмите, услугите и проектите кои водат до индиректно вработување од 2007 до 2015, или вкупно во сите мерки и услуги на владата аплицирале 1688 лица од Виница, 1211 потпишале договор или се опфатени со некоја услуга и 894 лица сѐ уште имаат статус на вработени.